Добро вечер со Кот. Македонија е во опасност. Секој од нас ќе биде уплашен по сознанието дека со години странски служби прислушкувале и илјадници граѓани и државниот врв. Исто толку уплашено се чувствуваме и по сознанието дека може би државниот врв анализирал и прислушкувал новинари и граѓани. Како всушност се одвивало прислушкувањето? Со кои уреди тоа е можно и на кој начин? Visste du at folk i Oslo i stor grad kan bli overvåket i sentrale deler av byen? I dag kan Aftenposten avsløre at her, utenfor Stortinget, er det satt opp to hemmelige, falske basestasjoner. Ova očigledno ne je centarot na Skopje, tuku centarot na Oslo. Во радиус од 1 километар се наоѓаат најбитните административни згради на норвешката влада, канцелариите на премиерот, председателот, парламентот, Министерството за одбрана, Националната безбедност, Централната банка. Пред два месеци, медиумите открија дека на неколку локации постојат базни станици и уреди за прислушкување. Кан овервоке, авлите и тапе телефонен til statsråder, stortingspolitikere, næringslivstopper og folk som deg og meg får sentral informasjon. Начинот на кој се вршал прислушувањето било од прислушни уреди кои може да се спакуваат во куфер, а се вршало од згради во близината. Бево, ман мо идентифицира сим-корт номер уп мот персон. Når man har gjort det, så har man tilstrekkelig kunnskap til å gå videre og da eventuelt gjøre et såkalt man in the middle angrep. I verste fall, hvis dette er illegitimt utstyr og det er en sentralt basert politiker som ringer før en sensitiv samtale, så vil alt det som blir sagt i den samtalen overhøres av en tredjepart. Новинарите за да откријат каде се сместени прислушкувачите го искористија криптофон 500, германски уред за шифрирање на мобилни телефони, и во текот на две недели открија голем број локации каде били инсталирани лажните базни станици. Но шојдре ви ин и Парквајн, и хер ха ви фунет споре од десом хојст. Område по недсиден од Стортинget, og vi har også lokalisert tilstående utstyr på den andre siden av Stortinget. Веднаш се огласи тамошната служба за контраразузнавање, која тврдеше дека тоа не се нејзини клонирани базни станици, затоа што агенцијата прислушкува само со судски налог. Исто така, според законот, прислушни уреди можат да поседуваат само полициската служба, службата за безбедност и онаа за национална безбедност. Од друга страна, новинарите открија дека користената опрема за прислушкување била скапа, во вредност помеѓу 85.000 до 330.000 долари, но таа не може легално да биде продадена во земја членка на НАТО. Сепак, криптофоните открија многу црвени точки и во местата каде беа сместени амбасади и други битни институции. Кој користел софистицирана опрема за прислушкување, остана прашање со која сега се занимава норвешката полиција. Секоја сличност со сегашните настани во Македонија е случајна. Информацијата дека некој користел паралелен систем за прислушкување овде дојде лично од премиерот. Немајќи криптофон за да ја откријам оваа информација, побарав помош од мојот соговорник Андреја Богдановски, безбедносен експерт во Think Tank организацијата Аналитико. Со него ги разгледавме двете тези, и онаа на опозицијата дека УБК нелегално прислушкувала 20.000 граѓани, и онаа на власта дека тоа го правеле странски служби во дослуг со вработени во УБК. Доколку разнавачките служби имале идеја тоа да го прават тоа како што вели премиерот, тоа ќе биде таргет одиенс, значи таргет група од високи функционери, дали се парламентарци или се министри, меѓутоа тоа не е цела група од 20.000 луѓе. Второто прашање е кој бил таргет на странските служби. Странската разнавачка служба имала цел да дознае за општествените и политички збеднувања во Република Македонија, да дознае кој е кој во владата и кои се врските. Видете, сите амбасади тука кои што функционираат, тоа им е за добро утро. Значи, тоа се јавно достапни информации кои што и практикантите во овие амбасади и на јасно. Она што досега никој не го одговори е на кој начин е извршено прислушкувањето.
од технички аспект. Дали опрема спакувана во куфер е распоредена во неколку згради во Скопје, за да се направи паралелен систем на слушање, како што велеше владата. Искочи примерот каде што кажа дека МВР ангажирала странска фирма, која што вршала проверка и утврдила дека постоела мобилен тактички принос на податоци, каде што се прислушкувало од неколку локации во центарот на Скопје. За да, заради транспарентност на истрагата, заради запознавање на јавноста со деталите, тој извештај треба да искочи во јавност. Експерти заковила дека мобилните оператори имаат базни станици преку кои на различни локации во градот се превзема и испраќа сигналот. Но можноста за така наречени клонирани базни станици не е исклучена, доколку се располага со доволно софистицирана опрема за прислушкување. Мобилниот оператор во нормални услови нема ниту да примети дека уште некој го прима сигналот. Радиобрановите се простираат низ етерот и дури со едноставна антена се практично достапни на сите. Новие клонирани станици, велат експертите, се на неколку локации и не може да ја опфатат целата територија на Македонија. Оние што ги имаат проучено ова, велат дека опремата толку мала што може да се спакува во куфар. Значи, на странска разнавачка служба, прашањето дали треба толкава огромна опрема за да прислушкува 20 илјади, како што наводно ги кажа председател на опозиционата партија. Така да, од аспектот на големината на опремата треба да се види, да се разгледа кој може би прислушкувал или пак не. Ваквите системи ги открија колегите во Осло, па зачудува фактот што после толку години владата, односно УБК, дури сега ја извести јавноста дека постои клониран систем. Агенцијата за телекомуникации е она која ја контролира работата на телекомуникацијските оператори. Таа е една од оние служби која можела да ги фати на трапниците. Треба да се исто да се види Агенцијата за електронски комуникации, бидејќи она е надлежна да провери дали правила ненајавени контроли за тоа кој како имал пристап до овие податоци, како тие податоци можеле да излезат и како дали потоа биле уништувани после 12 месеци. Од АЕК не добивме одговор на прашањата за надзорот и контролата. До сега не се огласија ниту мобилните оператори, кои и по закон мораат да ги чуваат податоците од сите повици, дури и оние пропуштените. Македонија е една од редките земји каде најдолго се архивираат. Македонското законодавно решение вели дека мобилните оператори треба да ги чуваат податоците 12 месеци. Значи, за секој остварен телефонски повик, локација на телефонскиот повик, содржината на телефон, дури кога имате мисд кол, ќе треба да ги користат 12 месеци. Ако се погледне Европската директива на ова поле, они јасно кажуваат дека периодот за чување на податоците е 6 месеци, максимум 6 месеци. Во 2014 година дури ова падна на Европскиот суд за правда, бидејќи според Европскиот суд за правда користе чување на толкав број на податоци е незаконско затоа што ги повредува човековите права. Во 2009 УБК потроши фантастични 25 милиони евра за опрема. Немаше отчет што и како купи македонската тајна полиција. Но она што веќе неколку години е јавна тајна е дека Македонија поседува така наречен програм Firefox. Тоа е софтвер на британската компанија за следење на комуникации Gamma International, која всушност доби тужба од Mozilla дека лажно го користи незиното име. FinFisher или FinSpy, еден од тие системи кои врши неовласен надзор, односно упад во компјутерските системи. Меѓу 36 земји во кои се утврди дека го поседуваат овој така наречен непријател на интернетот, е и Македонија. Тоа го откри граѓанската лабораторија на Универзитетот во Торонто пред 2 години, но во тоа време никој од нас не предпоставуваше дека лидерот на опозицијата Зоран Заев ќе каже дека освен телефонските линии, следен е интернетот. Сега, освен досието со разговори, Заев може да ни ги подели и папките на кои ќе си ги видиме и имейл и фейсбук кореспонденциите. Пред 3 месеци, некада крајот на декември, Слободен печат искочи со статија во колумна во која што се велеше дека во неколку објекти на центарот на Скопје се приметуваат луѓе кои што работат на оваа техника и кои што се претпоставуваше дека веќе има паралелен систем.
Во лица од интерес, Ордановски го опиша она што сега се случува, повикувајќи се на анонимни извори дека на неколку локации во Скопје, кај владата и на аеродром, се врши нелегално прислушкување. Според него тоа не се шпиуни на странски служби, туку десетици лица од МВР, кои ги поделиле оние што ги слушаат на категории и приоритети. Се поставува уште една дилема. Зошто никој не извршил контрола на работата на УБК? Според податоците на Богдановски, надлежната Собраниска комисија во 2014-та се состанала само еднаш, исто толку и во 2013-та, а во 2012-та 3-4 пати. Во Естонија, кога бевме да правиме студентска посета во нивниот парламент, нивната комисија се сретнала минатата година 40 пати. Директорот на УБК од неговото назначување во 2006 година до сега се нема појавено на ниту една собраниска комисија каде што го даде отчетот за сработеното, туку испраќа свој заменици да го направат тоа. За разлика од нас, во Велика Британија, например, дел од седниците на нивната комисија која што надлежна за надзор на оваа проблематика, во живо, пренесено на интернет и на поднатака во медиумите, ги има на иста маса седнато директорот на MI5, директорот на MI6 и директорот на GCHQ, што е нивната организација, институција за следење на комуникации, каде што во живо пратениците им поставуваат прашања. Македонија не е во НАТО, но е земја која сака да стане членка. Па низ телефонските врски на македонските функционери течат и информации од безбедносен карактер. Доколку УБК е компрометирана од странци, тогаш тие знаат информации кои имаат класифициран карактер, тврди Богдановски. Каде паднале внатрешните процеси за контрола, кој треба да сноси одговорност, каде биле недостатуците? На тоа што видите, ние Македонија има склучувано договори за размена на класифицирани информации со други трети земји, со НАТО земји. Дали може би имаме некое протекување тука? Понатака, секој вид на оперативни податоци кои што може понатака да го загрози македонскиот, да загрози безбедносна и стабилността на земјата. Токму ова ја поставува дилемата. Зошто најбитните функционери користеле обична јавна мобилна мрежа за комуникација, а не заштитена? Црвениот телефон не е само филмска сцена, туку реално за специјални разговори меѓу државниците. Затоа што се потешки следењата на жичаните комуникации. За да се прислушкува, треба да има мал предавател во слушалката или физичко присуство до кабелот или централата, па е полесно за откривање. Послужено е одвојувањето на тие сигнали, декодирањето и снимањето на звукот во аналогна форма, која ја слуша човековото уво. Некои комуникации содржат специјално скремблирани кодови, за кои е потребно повеќе труд, процесирање за да се пробијат. Токму во овој случај повторно потфрлил безбедносниот систем, кој не ги заштитил функционерите кои сега може цела јавност да ги чуе на пресконференциите на ЗАЕВ. Доколку пак се точни неговите тврдења, тогаш така наречените свиркачи, кои му ги дале разговорите, директно ги извлекле од мрежата на УБК. Треба да се направи една сеопфатна анализа внатрешна, во однос на внатрешната контрола на УБК, значи каде паднале внатрешните процеси за контрола, кој треба да сноси одговорност, каде биле недостатуците. Колку и да се разидуваат и политички и лично за Ев и Груевски, сепак се служуваат во едно. Прислушкување постои. Доказ за тоа се аудиоснимките. Јас сум една од оние на кои СДСМ им додели досие со дел од разговорите. Но како да докажам на суд дека сум била прислушкувана? Еден од оние кој може да покрене случај е Народниот правобранител. Го прашав правобранителот Мемети, дали тој ќе постапи слично на неговиот српски колега, кој редовно ја контролира работата на Српската безбедносна служба и откри некои нелегални случаи на прислушкување. Народниот правобранител, согласно закон, има пристап до сите информации, без разлика која е довирливоста на истите. Така да, во конкретниот случај, Народниот правобранител може да се обрати и да бара појаснувања до сите органи во кои има допирни точки, почнувајќи од МВР, односно УБК, понатака до суд, до обвинителство, оператор и така натаму и така натаму. Значи, Народниот правобранител има низа мерки што може да спроведе постапот.
Никој не ги осуди или затвори колегите од Осло кои ја открија афирата за прислушкување. Тие стигнаа пред вратите на прислушкувачите, а оттаму истрагата ја превзеде полицијата. Но Македонија не е Норвешка. Овде никој на граѓаните не им кажува дека треба мирно да спијат, затоа што безбедноста е загарантирана. Се до отварањето на афирата Пуч, тие не знаеа дека некој ги слушал, гледал, читал, следал, па нивниот живот станал отворена книга. Иако барем ние новинарите, јавна тајна е дека сме прислушкувани, сепак не е лесно да се соочиме со стенограмите и анализите што ги правеле за нас, а кои поминале низ многу раце. Во моментот ги има и власта, и опозицијата. Сепак, дали е тоа направено по судски налог? Дали сме биле под пимерки? Дали некој сметал дека сме државни непријатели? И она што е најбитно, дали ќе има ново отварање на истрагата за најприслушуваниот од нас Никола Младенов? Знам дека си ти, кога викам, ало? Никој нема. Авторот на оваа песна пред десетина години знаеше кој му вели ало и кој го следи. Денес политичари, новинари, бизнисмени дознаа дека нивното ало со години било слушано. Меѓу двата краеви на врската понекогаш имало и трет. Слушал, складирал и сега јавноста слуша, ама не знае што слуша. Опозицијата објави разговори за кои тврди дека се прислушкувани и тоа од власта. Од друга страна, власта тврди дека транскриптите се безвредни парчиња хартија и монтирани снимки. И обратно, власта објавува видеа, опозицијата тврди дека токму тоа се монтирани снимки и настани кои се користеле во судска процедура. Цијата. Јавна тајна беше, со секој што разговара, да сите се на некој начин има стравување дека телефоните веројатно се слушаат, но за жал од овие или оние причини ништо не беше сериозно направено во смисла оваа сфера на приватноста која што многу се цени во Европа да се подигне на некој повисоко ниво. Во 2013 година власта и опозицијата дури и уставот заеднички го сменија за да може полесно да се чуе големото ало. Освен полицијата, според измените на Законот за следење на комуникации, слушање им се дозволи и на финансиската полиција и царината. Не значи дека од осамостојувањето до 2004 година немало примена на таа мерка контрола на комуникации. Често пати, ако ги се вратите на назад, ќе видите во парламентите во 90-те години, мафтаат со определени материјали за прислушкување на опозициони политички партии, слушање на новинари и така натаму. Единствената мерка на која што се базира нашиот систем е судското одобрување, кое што исто така е прилично дисфункционално, бидејќи бара многу низок степен на убедување на судот од страна на обвинителството и полицијата за да се одобри. Но, иако тоа лесно се одобрува, значи многу мал процент, судовите одбиваат прислушкување и во кривишната сфера, и во безбедносната, каде што тоа го врши судија на Врховниот суд. Се пречкртаа, се допиша, се избриша и се додадоа нови точки, подточки, запирки. Едно од најважните содржини овластувањето за прислушкување, чување и уништување на материјалите. Се предвиде прислушкување од 4 до 14 месеци и доколку не се пронајде доволно докази за обвинителен акт, сите пимерки физички требаше да се уништат. Доколку се користат во судска постапка, по правосилност на пресудата повторно се уништуваат, иако според старата верзија на законот требаше да се чуваат во посебно депо кај обвинителот. За нив многу се раскажуваше како изгледаат, како се подготвуваат, како се снимаат, но јавноста првпат ги виде кога се појавија на YouTube. Премиерот Никола Груевски и лидерот на опозицијата Зоран Заев далеко од очите на јавноста разговараат за прислушкување, странски служби, техничка влада. Шок за сите. За граѓаните за тајноста, за симпатизерите на ВМРО за евентуалната уцена, за опозицијата изненадување, а за судиите, обвинителите и целата правна фела, голем сомнеш и разочарување во системот. Најстрого чуваната тајна во една истражно-судска обвинителска процедура се појави на YouTube, канал за слушање музика и друг вид забава. За автентичноста на снимката потврди премиерот и нагласи дека сам си го пријавил случајот во обвинителството. Доколку се работи за примена на посебните истражни мерки, со наредба на јавниот обвинител или истражниот судија, зависно за која посебна истражна мерка станува збор, тие имаат процесно действие. Но законодавецот предвидува и во Законот за кривишна постапка и Законот за следење на комуникации, одредени членови предвидуваат и примена на контрола на комуникации
за кога станува збор опасности за безбедноста и одбраната. Е сега тука имаме поинаква состојба. Значи, тој доказен материјал не има процесна вредност, туку само за разузнавање, за оперативни потреби. Како оди постапката? Значи, управата за безбедност и контраразузнавање, доколку има определени сознанија за загрозување на безбедност, поднесува барање преку министерот за внатрешни работи до врховниот суд, кој што дава наредба за примена на таквата мерка. Натаму тие сите оние материјали што ќе се добијат од примена на таа мерка, значи нема процесно действие, тоа е таа разлика со на класична примена на посебни истражни мерки за конкретен случај што прашате, значи зависно индициите дали станува збор за кривични дела од областта на загрозување на безбедноста, контраразузнавањето или за класични кривични дела од областта на организираниот криминал. И како и да е, и за примена на таквата мерка се има соодветна постапка за уништување на материјалите во присуство на судијата кој што ја дал наредба и така, за да нема злоупотреби она што се случува во јавност. Фактот дека премиерот во два наврати излегува со ставови за кои што мисли дека се тој нормални да кажува, дека практично тој стои за иницијативите за апсење, за судски постапки и дека ги контролира, се скандалозни. Исто како што е скандалозно и тоа дека призна вчера во излагањето дека снимките со Зајев од неговата канцеларија се дел од пиммерки, а постапката е допрва почната, како тие пиммерки, нивното издавање во јавноста е прекршување и злоупотреба на власта, така што покажува повеќе слабости, од каде му се воопшто тие снимки, дали на негова иницијатива се правени и слично, но нивното обзнанување е не само притисок на врз судството, што е исто така, туку и многу по-бизарна манипулација да се искористи во дневно политички цели доказан материјал од судска постапка е во 21 век од страна на премиер во Европа веројатно незамисливо. Постојано и власта и опозицијата оперираат со тоа кој слуша, од внатре или од надвор. Можно ли е странски служби толку да навлезат во безбедносниот систем на државата и да прислушкуваат, а истовремено тоа да трае со години и никој да не забележи? До денеска нема ниту извештај колку институциите користеле ПИМ мерки на годишно ниво, ниту пак јавноста разбра дали и каква опрема набавиле за да го вршат прислушкувањето. Апсолутна безбедност не постои. Земете пример со познатите светски безбедности. Значи се случуваат и атентати, се случуваат терористички напади со милиарници жртви и кај поразвиените држави. Кога ја пишував книгата «Безбедностни системи», истражував повеќе околу концепцијата, структурата на безбедностните системи во окружувањето. Во една од литературите прочитав конкретно за управата за безбедност и контраразузнавање за Македонија, значи во странска литература, некаде пред десетина години, дека со доаѓање на надворешни лица во управата, изнесена е целокупна соработничка мрежа која работела во прилог на странска држава. Какви се тие надворешни лица? Лица кои што се внесени во управата дополнително, значи се знаат критериумите за кој може да работи. Од тука зборуваме и за заштита на управата, значи првично е битно оперативната проверка. Не може секој лице да се вработи да работи во управата за безбедност и контраразузнавање. Таа теза е очигледно одбранбена. Премиерот и првите луѓе во Министерството за внатрешни работи имаат одговорност било тие да се нарачатали на прислушкувањето, било да не обезбедиле тоа да не го прават други, бидејќи прислушкување од страна било на странски служби, било на било кој друг, е задача повторно на полицијата. Така што тоа се само две различни ситуации, тези кои што допрва ќе се потврдат. Главниот проблем е само кој ќе успе или низ кои институции ќе се докажува обиде и ќе очигледно дека ситуацијата е до таму заострена и конфронтирана, што премиерот лично и извршната власт, политичката елита се вмешани и самите со обвиненија дека не само дека прислушкувале, туку дека се правени и други кривични дела што сега се забашотува од нивна страна на влијание на судови и на други органи и слично, кои што се сериозни дела за кои што гледаме уште нема ниту пријави, ниту било каква разврсница, така што очигледно станува дека институциите се практично не само дисфункционални, туку окупирани од политичката елита и дека тој е дел на криминалит на власта, а тешко дека може да се разоткрие низ постојните институции на системот.
Први кои добија папки со материјали за прислушкување беа новинарите. Ова веќе им е дежаву. Некој од нив втор пат разбра дека некој ги слуша. Најдебела папка според Заев ке добие семејството на новинарот Никола Младенов, кој како собственик на Фокус, најстариот и највлијателен неделник во Македонија, бил и најмногу следен и прислушкуван. Веднаш јавноста праша дали во материјалите ги има последните денови и часови пред тој да загине во сообраќајка. Јавноста бара одговор бидејќи случајот беше затворен како сообраќајка, но без да се појасни комплетната слика како се случило. Токму она што недостасува од местото на сообраќајката неговиот мобилен телефон, јавноста прашува дали може би содржината има во неговата папка. Правниките и експерти се десидни дека доколку се појави најмал сомнеж за пропусти во истрагата, постои можност оваа несреќа повторно да се истражува. Кога има нови сознанија кои што ќе бидат во прилог на вистината, може да се покрене повторна истрага. Еве една паралела со сега се уште актуелен случај Кингерот и поранешниот претседател Борис Трајковски. Значи имавме извештај, формирана комисија и официјален став на институциите на Македонија и на Босна и Херцеговина дека станува збор за несреќен случај. Подосна во Европарламент се покренува постапка, има определени сознанија дека затаиле институциите. Значи не е баш онака како што е наведено во извештаите. Па институциите во Македонија покрена формира нова комисија и ако направи ќе се види дека имаме разидување на извештајот на едната и на втората комисија. Што значи повторната постапка ќе доведе до нова истрага и доколку се утврдат елементи дека има ново кривично дело, секако дека институциите ќе се преземат соодветни мерки. Доколку има било какви докази во однос на случајот, на инцидентот, мислам дека тоа не е работа која што го интересира само семејството. Тој како што и самиот беше активно вклучен во политичкиот живот, така и неговата смрт и особено во вакви сомнителни околности заслужува транспарентност и заслужува општеството, институциите и луѓето да имаат информации што навистина се случило. Бомби и понатаму пукаат барем еднаш неделно. Се објавуваат снимки и видеа. Се води случајот Пуч, а веќе има една правосилна пресуда со признавање на дело. Но и понатаму секојдневно се појавуваат нови гласови. Зборува Заев, зборува Груевски. Само обвинителот молчи. Веднаш по смртта на колегата Младенов, КОТ направи анализа за пропустите во истрагата. Сето тоа ја направи смртта на Младенов мистериозна, затоа што многу прашања не беа одговорени, а истрагата заврши како истрага за обична сообраќена несреќа. Па до денеска, семејството не го доби неговиот мобилен телефон. Кога пладнето на 27 март 2013-та, јавноста се шокираше од веста. Најголемиот критичар на власта Никола Младенов загина. Ретко кој помисли дека се работи за случајна сообраќајна несреќа. Вестите исполнети со информации дека автомобилот е најден дури после половина денонокие во Ендек, увидниот тим кој не дозволуваше пристап на новинарите, ниту на километар од местото. Недостигот од информации само ја подгреваа мистеријата околу смртта на Младенов. Две недели по трагичниот настан, истражниот судија Владимир Туфекџик ги обелодени првичните информации за причината. Сите анализи покажуваат дека се работи фактички за еден несреќен случај и причините поради кои дошло до излетување на возилото се веќе биле предмет. Возачот се однесувал неадекватно кога навлегол во свиукот на клучката кај хиподром, оти возел со неприспособена брзина и по неадекватна траекторија на движење, пишува во техничкото вештачење. Овие вештачења и уште неколку материјални докази и сведочења беа доволни за обвинителството да го затвори случајот. Сообраќајна несреќа, нема простор за сомнеш. До овој момент од сите докази што ги има обезбедено обвинителството не произлегува дека до сообраќајната незгода е дојдено како резултат на кривично дело за кое се гони по службена должност. Но за колегите на Младенов неговата смрт и истрагата која се водеше за случајот беше мистерија уште на самиот почеток. Телото на новинарот излетало од шофер шајбната, уште десетина метри во воздух, а последните 5 метри се движело по тлото. Иако се вклучиле воздушните перничиња, немал ремен, па тие не го сопреле.
На левото рамо се најдени делови од стакло. Во раката држал цигара, која била скината, но не запалена. Ова е многу чудно, затоа што на брзина од 160 км на час, со автомобил тежок 1736 кг, телата имаат маса и сила 5 пати поголема. Цигарата останала меѓу прстите, а ортата се откачила, токму поради таа сила и брзина, што всушност е и причина за смртта. Увидниот тим покривањето на автомобилот остави многу несобрани предмети. До денеска овде стоја делови од облека, весници, цигари, делчиња од мерцедесот. Не е исклучена можноста некој од времето на смртта на Младенов до времето на пронаоѓање да бил присутен на теренот, но досега истрагата не се движи во насока на елиминација на такво нешто. На патот се уште има онаа долга трага, која упатува на трага од кочење. Истражниот судија ја исклучи можноста дека мерцедесот бил во допир со друго возило. Тврдат дека е стара трага вглабена во асфалтот. Со ова истражителите заклучија дека мерцедесот на Младенов не кочел, не бил пресретнуван, гонет или удрен од друго возило. Следуваа спекулации и сомневања. Каде бил Младенов пред да загине? Зошто на опасната кривина влегол со 160 км на час? Каде брзал? Обдукцијата покажала дека нема алкохол во крвта, а тој сепак изгубил контрола. Имало ли некој друг со него во мерцедесот Е-класа? Имало ли возило кое се движело зад него? Од каде доаѓал и на каде му била крајната цел таа кобна вечер? Почна да се шира спекулација дека увидниот тим не нашол, него пронашол телефонот. Тоа беше првиот сигнал меѓу новинарите кои што нешто сакаат да истражуваат, да видат за што станува збор. Имаше различни други спекулации дека како дошло нели до загинувањето, дали го удрила кола, дали некоја друга била причина, дали некој го бркал. Нели се шираа многу спекулации и тоа беше причината колегата Кажаровски и уште некои колеги од редакцијата да заминат на местото на настанот и едноставно да видат ако можат нешто да пронајдат, нели да видат со своји очи што се случило. Екипата на Нова Македонија, предводена од Томислав Кежаровски, доаѓа до шокантно откритие. На местото на несреќата увидната екипа не ги пронашла, но тие ги откриле. Фискални сметки од патарини за кои предпоставуваат дека се од возилото и покажуваат дека Младенов за многу куз временски период вечерта пред смртта возел два круга по автопатот Скопје-Велес. Веднаш откако ги добив патарините, бирлешките од патарините, вечерта му се јавив кај некои луѓе во владата. Се јавив на Мартин Протугер, тој ми рече дека оваа работа е за во МВР, нема потреба да ми се јавуваш мене. Јас му реков, најдовме патарини кои што мислиме дека може да биде дел од истрагата. Рече, види, обиди се на некој во МВР, јави му се, ја викам, немам телефони, нели? На крајот се јавив кај Љупчо Тодоровски, радникот кој беше директор на јавната безбедност и му кажав дека имам таков тип на условно речено нели нешто што може да биде доказ во случајот. Сепак овие докази не биле доволно интересни за истрагата. Поради ова, реконструкција на последното возење на Младенов објави Весникот. Открил и скандалозна информација. Истражниот судија пред време го напуштил местото, па дел од трагите останале на местото каде се превртил автомобилот. Тој текст, од како го напишавме, тој текст имаше страшни притисоци и јавувања од судот, кон директорот, кон мене исто така, од различни структури, дека што се, нели, зошто пишуваме таков тип на текстови, дека не е вистина, оти судот не ја водел истрагата и така натаму. Веќе следното истражување на колегата Кажаровски, кој замина во Велес да види дали евентуално бил некаде Младенов, нели? Да прошете таму со луѓе што ги познава. И после тоа негово истражување, Кажаровски добил предупредување да престане да истражува, затоа што нешто може лошо да му се случи. Полицијата ја посетила редакцијата на Нова Македонија. Ги земала фискалните сметки. Новинарите тврдат, имаат видео од безбедносните камери како доказ дека ова се случило. Обвинителството не гира. До него не стигнале. Сметките не постојат како докази. Ама без разлика, за истражните органи не е ни битно дали тој ги поминувал патарините и каде бил предходно. Оти Младенов загинал несрекно. Но токму во истата истрага уште еден момент е спорен. Не е откриен мобилниот телефон на новинарот за кој семејството е убедено дека го носел со себе. Едно ви тврдам, и семејството,
и колегите, и јас лично, тој ден кога беше нели објавена таа вест за смртта на Никола, сите извори од полицијата беа дека Младенов е детектиран по мобилниот телефон. Мобилниот телефон го нема. Не сум запознат за тоа дали е пронајден телефонот. Јас информирам за она што е официјално било предмет на анализа. Две години подоцна. Јавноста е шокирана од скандалот мега големо УВО. Опозицијата поседува бомби. Тврди, власта со години прислушкувала стотици новинари. Власта вели, не сме ние, тоа го правеле странски служби. Петата бомба е објавена. Тежи стотина папки со транскрипти од разговори за новинари. На Младенов е најтешка. И досието на Никола Младенов, да биде јасно, тоа не го содржи оној спорен период. Тоа е, значи, тој бил од оние кој интензивно бил 24/7 под ваква присмотра. Во тоа се однесува до периодот летото 2012, значи го нема оној период што е најбитен. Гледаме дека Младенов бил еден од бил најслушаниот, нели, новинар, бидејќи опозицијски новинар во Македонија. А откако, нели, има досие за него дека бил следен постојано, неговите чекори биле следени. Јас отворено велам дека сигурно ќе добиеме и податоци за тоа, нели, каде бил последниот ден. Обвинителството тврдеше, дури 7 часа пред смртта, новинарот со никого не разговарал по телефон. Покојниот Никола Младенов имал комуникација заклучно со 16 часот и 5 минути. Тоа е неговата последна комуникација. Значи, станува збор за мал број на комуникации, кои што се остварени на базните станици Капиштец и 2 и Трнодол. После тоа, на овој мобилен телефон нема никаква комуникација. За оние пак кои сами започнаа да истражуваат, ваквите тврдења се сомнителни. Лично не знам навистина до колку часа од вечерта Никола имал разговори, но има многу луѓе што знаат и кои што му се јавиле и подоцна од 16:45 и кои што можат да потврдат дека разговарале во тоа време и дури имаа на своите мобилни, нели, комуникацијата дека му звонеле и дека разговарале со него. Некои други луѓе кои што подоцна го барале во времето, нали, и пред несреќата, условно речено, имаат и повици на кои што тој не им одговарал, но не е вистина дека после 16:45 немало никаква комуникација на неговиот телефон. Неделникот Фокус од секогаш бил на мета на секоја власт. Последните месеци пред смртта Младенов се соочувал со многу притисоци и проблеми околу обстојувањето на Весникот. Никола ја стави куќата под хипотека, подигна кредит за да основа дистрибуција. Тоа значи че купување на многу возила кои ќе го разнесуваат дневниот Фокус, вработување на нови луѓе, ратите беа големи, додека постоеше системот на Велија Рамковски, тој имаше своја дистрибуција, наеднаш остана МПМ, единствен, своевиден монопол. Овој обид на Никол и таа дистрибуција ни беше некаков бунар без дно, тука му беше проблемот. Точно е дека тој правеше напор да најде излез од таа ситуација. Тужбите за клевета со огромни оштети се ределе. 15 тужби во ден. Повеќе време се минувало во суд отколку во редакција. Напорот, заморот и притисокот ги натерало и неговите најблиски соработници да се откажат. 6 дена пред трагичниот настан, во телефонски разговор кога го затворавме неделникот Фокус, јас му реков дека дефинитивно се повлекувам. Му реков, ако ти одговара да пишувам, ќе пишувам. Неговиот коментар беше тоа име целта. Не знам што име целта, мојата цел беше здравјето да си го сочувам. Дека трпи многу притисоци и закани од луѓе кои сакаат да го замолчат, призна и лично Младенов во едно од неговите интервјуа. Тоа се двата начини кои што ги користи секоја авторитарна власт. Значи, првата е физичко пресметување со новинари, а втората е судски закани и реализација на заканите низ високи парични казни. Младенов важеше за човек кој им смета на сите власти, затоа што со своите критизерски написи и сметаше на оваа, но и на сите претходни власти. За себе слушал разни спекулации дека ќе биде дел од полициска акција, во која ќе биде прогласен за шпион. Имаше чудни некакви индиции, нели, на она што му се случува на Младенов.
Младенов беше загрижен по еден, по еден Facebook статус на Миленко Неделковски, во кој што му порача дека ќе заврши како Велија Рамковски. И јас во, во тој период комуницирав со Младенов, тој ми се јави буквално да, да види дали врз основа на што Миленко може да има таков тип на сознание. И во тоа досие нема ништо ниту криминално, ниту шпионско. Сето тоа е поврзано за работата, плановите на Никола, поврзани за работата на Фокус. Тоа се и разговори во кои ние, например, дневно комунициравме што да оди на насловната страна, па вие разговарате што теми имаме, што да оди. И тој негов еден динамичен живот на средби со луѓе, кои беа вообичаени, но во тоа нема ништо, повторувам. Ниту криминално, ниту шпионско, ниту не знам што, ова го велам, заради нели, можни одредени коментари, знаеки како функционираат одредени кругови во ова наше општество. Сепак тој никогаш не подклетна, не се откажа. Иако имал професионални проблеми, долгови и грижи, за човекот кој се одликуваше со храброст и решителност, сите што го познаваа ја исклучуваат можноста дека самоубиствено влегол во свиокот на смртта. Уште повеќе што тој последните неколку денови нашол решение за тоа како Весникот да продолжи да работи. Има повици да се видиме. Јас тоа го одбив и тоа затоа имам голема грижа на совест. Но знам дека во тој период Никола најде решение за Фокус. Значи го затвори кредитот, со своји сили го направи тоа и донесе деловна одлука како да се реструктуираме. Неделникот требаше да продолжи. Денес во трафиките Фокус повторно го има и повторно е главен критизер на власта. И без Младенов е гласен кога ја анализира незината работа. Ако вие сакате некој, нели, некого да било како ликвидирате, не мора да значи секогаш дека целта ви е само таја да не постои неговиот медиум. Нели? Некогаш станува збор за одмазда. Некогаш станува збор, нели, одмазда кон некој за сето тоа што предходно, условно речено, сметате дека ви го правел вам, дека ви го загорчувал животот со неговите вистини за вашите политички или било какви криминални злоупотреби. Значи, мотивот за некој да се отстрани и да се ликвидира може да биде различен. Но Младенов беше и нешто друго. Тој беше, нели, столбот на опозицијските медиуми во Македонија и можеби некој се лажел или лажно сметал дека ако го нема него, дека ќе нема ни опозицијска мисла или опозицијски медиуми. И додека се уште не се објавени последните разговори од животот на Младенов, јавноста е во исчекување. Што содржат тие? Ќе одговорат ли на прашањето? Каде бил последната вечер? Со кого разговарал и што му кажал? Се отвара и прашањето дали тие ќе го дадат и одговорот на сомнежот дека Младенов сепак не загина во случај на сообраќајна незгода. Со самиот факт што немаше истрага за што му се случило на Младенов, туку се третираше предметот како сообраќајка, сега од овој ракурс ми е јасно дека се покриени некакви траги на евентуално сторено кривично дело. Кога велам тоа, мислам на убиство, нели? Мислам на наместено убиство. Значи сето тоа се уште сомневање, јас немам, се разбира, докази, но мислам дека она што ќе излезе од материјалите, што ќе се појави од прислушуваните материјали, дека ќе даде доволно елементи за да се отвори нова истрага. Немам намера да зборувам за она што ние, нели, имаме како информација. Додека е оваа власт, не сметам дека е паметно да се бара отворање на нова истрага. Се виде од нив што може и колку може. Едно е клучно. Факт дека оваа власт сакаше на случајот со Никола Младенов загинувањето да му даде третман само на една обична сообраќајна незгода. Таа не сакаше да одговори на многу прашања од типот каде бил Никола, кој го викнал Никола Младенов вечерта, што барал таму. Никола Младенов има пошироко значење во македонското општество. Така што тоа веќе не зависи ни од нечија дозвола, но не треба да има импровизација. Никакви импровизации во тоа.
Свиокот када заврши неговиот живот не е единствениот чувар на мистеријата за загинувањето. Неговите последни зборови се трајно врежани во телефонските транскрипти. Ако откриваат дека се работи за несреќа, ќе дадат одговор на многу неразјаснети прашања. Ако во нив е запечатена вистината за можна ликвидација, тогаш мора да се открие сторителот и делото. Новинарската работа е јавна и транспарентна. На увид на гледачите, слушателите, читателите. Тие нам можат да ни бидат единствените критичари. Ви благодариме што и овој пат бевте со КОТ. Имајте пријатна вечер со телевизија Телма.